80-годишниот Иван Џонов е еден од највозрасните активни часовничари во градот, кој повеќе од 60 години другарува со часовниците, но и со луѓето кои имаат потреба од неговите интервенции. Секое утро, кога е во прашање отворањето на дуќанот, е точен како швајцарски часовник. Муштериите од секогаш му биле приоритет. Овде во дуќанот под хотелот Оаза, часовниците ги враќаме многу години наназад. Тогаш колку саатчии имаше овде? Па, кои беа познати? Киро Савев, Ато Ѓанан, Дончо и Ато Ѓанан, не? И Михо после отвори дуќан. Тие беме. Првите искуства ќе ги стекне во дуќанот на татко му во близина на сегашната локација. Дуќанот беше кај шопо берберино шо е. Таму ни беше дуќанот, над Нов Београд. Аха, добро. После тоа татко ми бега од Скопје, таму отвора дуќан. Па ја таму беше неколку време. Па после таму отиде за пробишип. Најде таму еден дуќан и таму отиде за пробишип, таму работи. Колку години во Пробиштип? Па 20 години скоро таму работи. Да. За прецизното око и вештите раце на Иван нема дефект кој не може да се поправи. Иако е време кога наместо механичките на рацете се носат дигитални и електронски часовници, сепак работа за него има. Има, дал Бог. Има. Има, има. Стари муштерии. Конкретно сега на кој часовник работите? Сега работиме овај дигиталниот часовник. Треба да го направам него сега. И овај џепниот треба да ги направам денеска. Го оставивме овој вреден работник во светот на запчаниците, спиралите и стрелките да си го работи она кое со години го надоградувал, како пример за тоа дека кога се сака работата, пречка не можат да бидат годините.